Апсењето на новинарот Фуркан Салиу го одбележаа и пресконференции на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Во својот настап до јавноста од СДСМ констатираа: Се потврдува она што го говориме. Нема никаква промена во ДПМНЕ. Тоа е истата режимска партија од минатото. Гледаме обиди на најбрутален начин со апсење новинар кој објави афера за ДПМНЕ да се врати ВМРО, МВР. Нервозата во Белата палата на почеток на кампањата се манифестира со покажување сила, обид за замолчување и заплашување новинари. Со истите методи на режимот на Никола Груевски. Од своја страна, од ВМРО-ДПМНЕ на обвинувањата одговорија на следниот начин. Фуркан Салиу не е приведен затоа што е Албанец или Македонец, затоа што е православен или муслиман, затоа што е новинар или работник, затоа што е од ДУИ, од СДС или пак нема политичка партија. Приведен е затоа што попречил и нападнал службени лица од Министерството за внатрешни работи и незаконски чувал огнено оружје во својот автомобил со наполнета рамка куршуми. Прашањето овој пат не е дали тој имал дозвола за огнено оружје, туку фактот што, според информациите од МВР, незаконски го носел со наполнета рамка во своето возило, што е во целосна спротивност со законот.